Советот на општина Кочани утре ќе ја одржи 55-тата седница, во рамките на која советниците ќе расправаат по вкупно 26 точки на дневен ред. На последната седница за оваа година ќе бидат разгледани предлог финансиските планови на општинските основни и средни училишта, на детската градинка и на градската библиотека. Потоа предлог програмите за работа на Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот, за јавна чистота, за работи од делокругот на комуналното јавно претпријатие Водовод, за работи од социјалната и детската заштита и други. Советниците ќе дискутираат и за програмата за работа на територијалната противпожарна единица, како и на Советот на општина Кочани во 2017 година. По 24-тата точка од дневниот ред ќе се расправа за предлог одлуката за проширување и измена на распоредот на средствата на буџетот на општина Кочани за 2016 година. Последните две точки се однесуваат на предлог одлуки за донесување урбанистичко-планска документација за вклопување на бесправно изградени објекти и за донесување на урбанистичко-планска документација за проширување на опфат за катастарска парцела во населбата Оризари.